Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, благодарам што ја следевте вие новинарите овде седницата на Централниот одбор, иако жешко, сепак ја дочекавме до крај. За мене е значајна седница на Централниот одбор заради тоа што се донесоа многу значајни одлуки, но се дискутираше за многу актуелни прашања. Прво, дозволете преку вас медиумите да соопштам тоа што беше информативен карактер на Централниот одбор согласно нашиот статус, статут на партијата, а тоа е дека утре ќе доставам предлог до собранието за пополнување на неколку испразнети места и едно место кое што го упразнуваме поради преминување на друга функција. Утре ќе доставам предлог до собранието за нов министер за финансии, Нина Ангеловска. Ќе доставам предлог за нов министер за образование, заменик министер за образование и наука, Елизабета Наумовска. Ќе доставам предлог за разрешување на заменик министерот за економија Кире Наумов, кој што оди директор на банката, Македонската банка за поддршка на развојот, и на негово место ќе дојде за заменик министер за економија Кире Колемишевски и ќе предложам заменик министер за новото Министерство за политички систем и односи со заедниците, Неџат Мехмедовиќ. Сакам да испратам порака, прво, дека се добива шанса за бошначката заедница преку учество на позицијата заменик министер за политички систем и односи меѓу заедниците. Се работи за млад кадар, перспективен кадар и преку него сакаме да испратиме порака за младите луѓе да работат, да се трудат, да бидат препознаени. Еве, државата, владата, општеството ги препознава и дава сериозни функции. Преку исто така и Кире Колемишевски и Елизабета Наумовска, исто така сериозна порака на стручни луѓе кои што можат да дадат сериозен придонес и во економијата и во Министерството за образование и наука, а секако и преку кандидатот за министер за финансии, Нина Ангелевска, која што е еден од основачите на Групер, добитник на Forbes 30, млад човек кој што е 30 години, доктор на економски науки од УКИМ, која што е ширум целиот регион, па дури и пошироко во светот, познат млад човек од Република Северна Македонија. Пораката е: млади, работете, ангажирајте се, бидете видливи, борете се во оваа наша земја. Еве, и високите позиции се достапни за сите граѓани. Јас верувам во нејзиното осумгодишно искуство да биде основач, да направи една ваква перспективна компанија во модерните технологии, која што дефинитивно е препознаена не само дома, во целиот регион, па и пошироко. И испраќа пораката дека навистина вреди да се заземете дома, токму дома, не надвор од Република Северна Македонија, а секако општеството знае да препознае и да даде шанса да секој се вгради низ институциите на системот и даде придонес во севкупниот раст, развој, осовременување и модернизирање на целокупното наше општество и на нашата земја. Сакам исто така да споделам со јавноста одлуката која што Централниот одбор денеска ја донесе, а тоа е одлука да се изберат пет потпретседатели на Социјалдемократскиот сојуз. За потпретседатели се избрани Мила Царовска, актуелниот министер за труд и социјална политика, Коста Петров, кој што е нов меѓу нашите редови, Оливер Спасовски, актуелниот министер за внатрешни работи, Мухамед Зекири, актуелен пратеник во Собранието на Република Северна Македонија, Дамјан Манчевски, министерот за информатичко општество и администрација. Преку Коста Петров, кој што е нов меѓу нашите редови, исто така испраќаме пораката на препознавање на млад човек, кој што е поканет, денеска е кооптиран во Централниот одбор и истовремено избран за потпретседател на Социјалдемократскиот сојуз, со сериозно образование, човек докажан, еден од примерите како може да се засукат ракавите, да се направат напори, да се успева во нашата земја, даваме шанса да се вгради во највисоките политички структури, да со својот бекграунд во делот и на менаџментот и на маркетингот го помогне Социјалдемократскиот сојуз, заради тоа што веруваме дека ако партиите ги променуваме, ако станеме отворени и продолжиме да бидеме отворени за квалитетни луѓе од надвор, тоа ќе даде придонес на самите политички партии, кое што според мене раководството на СДСМ и Централниот одбор е предуслов за подобро, за промени кон подобро на севкупната наша земја. Избравме исто така вечерва и претседател на ново формираната комисија за едно општество за сите, а тоа е актуелната пратеничка Ѓулимсере Касапи, која што е искусна жена, доаѓа од образованието, работела со многу млади луѓе од сите етнички заедници, пренесувајќи го своето знаење низ образовниот процес, искусна е во политичките структури и верувам дека ќе даде многу сериозен придонес во постапките понатаму. Секако, Централниот одбор донесе одлука за проширување на комисискиот состав како помошни тела и за нова комисија за спорт, која што дефинитивно ќе почне со постапка на конкурс за кандидирање, каде што ќе следува и избор на нов претседател на ваквата комисија. Претходно на извршниот одбор ги структуиравме секретаријатите на самите комисии, донесовме правилници, почнавме постапка за избор на координаторките на Форумот на жени на општинско ниво, значи на општинските координаторки на жени, и одредени други одлуки беа донесени. И регионалните, само да завршам изјавата, секако и за регионалните координаторки на жени, но и регионалните координатори на Социјалдемократскиот сојуз во шесте изборни единици. Деталите ќе ги соопшти прес-центарот за нивните имиња, заради тоа што сите се докажани активисти на Социјалдемократскиот сојуз и се главно помошно тело на генералниот секретар на партијата. И секако, Централниот одбор го почнавме со актуелните политички случувања. Тоа е пракса, секогаш Централниот одбор почнува со таква точка. Актуелните политички случувања нормално се тие што ја преокупираат јавноста, тоа е случајот кој што е отворен од страна на обвинителството за организиран криминал, за рекет, подкуп, корупција, криминал и слично. Уште еднаш ги реафирмиравме сите наши одлуки, декларации, резолуции кои што Социјалдемократскиот сојуз ги има донесено, а се составен дел од нашиот статут, и уште еднаш со гордост потврдуваме дека сме горди што како извршна власт овозможивме услови да независниот правосуден систем полноправно работи и се бори за враќање на правната држава и владеење на правото. Секој што се огрешил пред закон треба да одговара. Создаваме услови, навистина, преку вакви предизвици, заради тоа што тоа е предизвик за сите земји, еве го сега предизвик и за нас, да покажеме во суштина дека Република Северна Македонија се менува. Се менува со тоа што никој повеќе не прави влијание и притисок ниту врз обвинители, ниту врз судии. Тие носат самостојни одлуки, како обвинителите, така и судиите, и веруваме во презумпцијата на невинност, но и веруваме на исправноста, независно, со силата на аргументите и доказите, да се докажуваат постапките за можен криминал на секој што евентуално се огрешил пред законот. Јас верувам дека тоа се исправни чекори. Вакви случаеви, кои што навистина се и мачнина и тешкотија за сите во општеството, се предизвик истовремено, постојат во многу земји, постојат и кај нас. Прашањето е како власта, извршната, но пред се и над се правосудната власт се справува со нив. Јас верувам дека Република Северна Македонија и граѓаните ќе излезат победници со тоа што ќе потврдат дека функционира системот, дека секој си ја врши својата работа и дека секој што се огрешил пред законот ќе одговара. Порака е до сите, немојте да го кршите законот. Без разлика на која позиција сте, без разлика што сте во општеството, без разлика кој сте, дали сте политички или неполитички обоени. Во секој случај, законите во државата владеат и ќе владеат. Повелете за прашање. Две прашања околу кадровската политика пред се. Што ќе правите со Садула Дурако, односно како ќе се односите со ДУИ во овој дел? И второ, околу партискиот дел, односно таму гледаме дека ги нема Ременска и Шилегов, што тие згрешија? Споменавте политичко дистанцирање попладнево. Значи, јас сум рекол, ако некој биде осомничен, е под истрага, секако партијата ќе се постави принципиелно како што се поставува и до сега. Затоа што дефинитивно при носењето на нашите одлуки, со нашиот живот, со нашето работење, некогаш може и да згрешиме. Јас верувам дека нема грешки во високи функционери на Социјалдемократскиот сојуз, но исто така охрабрувам, без разлика на кој се однесува, можност за поврзаност со криминал и корупција да биде истражено до крај. Заради тоа што тој што се огрешил треба да биде потврдено, ама истовремено и на тој што името е извалкано треба да биде обелено. И верувам во вакви процеси од уште посериозно значење, заради тоа што само вистината, со словото на аргументите и доказите, ќе го потврди тоа што граѓаните го очекуваат. Односно, за грешка, законско кршење на закон се одговара, а за секој оној кој што е посочен за одредена вина, низ доказната постапка исто така има шанса да докаже невиност. Одлуките се донесени од порано во делот на кадровските решенија. Дел од овие луѓе се функционери во нашите органи, во партијата кои што ги спомнавте, продолжуваат да бидат составен дел на нашите органи на функционирање, централниот, извршниот одбор, највисоките органи на партијата. Со господинот Садула Дурако имаме одлична соработка, тој е потпретседател на владата. Соработката со ДУИ е на највисоко ниво, имаме стекнато голема доверба, но секако имаме и луѓе во партиите кои што се различни. И секако, без разлика на добрите коалициски односи, без разлика на значајните заеднички ресурси на посветеност на имплементирање на владина програма, исполнување на нашите стратешки цели, како што е интеграцијата и слично, секој пат без предрасуди знаеме да ги коментираме слабостите на било кој од претставниците на политичките партии во коалицијата. Господине Заев, зошто Ременски и Кирацовски не се помеѓу старо-новите потпретседатели на партијата? Знаете дека мандатот на сите поранешни функционери заврши во период кога одлучивме да се реорганизираме во партијата. Секој од нив учествува во органите и телата на партијата. Реков, тие се членови на Централниот одбор на партијата, Фросина Ременска е член на Извршниот одбор на партијата. Нормално е очекувањето на граѓаните да се возобноват дел од органите на партијата. Имаме градоначалници кои што исто така се преокупирани со извршната власт и треба да ја работат, како што е Шилегово, Благоја Бочварски, поранешните. Фросина Ременски е потпретседател на собранието. Така да јас верувам дека и овие нови освежувања се во духот на тоа што Социјалдемократскиот сојуз од секогаш го работел. Тоа да биде доволно примамлив за нови кадри, но истовремено и ние да бидеме доволно фокусирани кон мотивација на нови кадри. Само така ќе се менуваме партиите кон подобро и само така ќе бидеме попривлечни за поддржувачите на кои што буквално се продаваме преку нашите политики, барајќи ги нивните гласови за поддршка. На снимката која што ја објави италијанскиот новинар, Боки Јовановски, Боки 13, зборува дека ќе ве менаџирал за да не се лутите кога ќе бидел Камчев ослободен. На кој начин ве менаџираше? Нема такво менаџирање, никогаш не сум разговарал на таа тема со господинот Бојан Јовановски. И тоа на неколку пати досега го коментирам, целосно го отфрлувам и на било каков начин да постоеле разговори со Бојан Јовановски на тема Орце Камчев, Катица Јанева или било што, што досега претставува индиции за осомниченост за незаконски дејствија. Уште едно прашање на тема рекет. Кога последно сте имале средба со Вучиќ и за што сте разговарале со оглед на тоа што пред околу две недели тој изјави дека веќе ве предупредил во врска со бомби, италијански луѓе, како што нарекува тој, што сте разговарале и за што ве предупредил? Последен пат со претседателот на Република Србија имав, можеби пред месец и пол или два, на пуштањето на автопатот Коридорот 10, каде што буквално беше приредена и вечера со претседателот Вучиќ во Предејане. Разговаравме на многу теми, регионални или слично, но не разговаравме на таа тема. Значи лажел. Не разговаравме на таа тема. Тој во изјава вели дека сте разговарале и веќе ве предупредил за тоа. Значи, ќе го прашате него кога тоа ме предупредил, на последната средба, како што го поставивте прашањето, не разговарал на таа тема. Повелете. Ова, имате ли решение за наследник за Катица Јанева? Може ли кон камерите само? Значи, во делот на она кое што го слушнав преку медиумите од страна на државниот јавен обвинител или републичкиот јавен обвинител, апсолутно го сваќам, консултирав правниците во Социјалдемократскиот сојуз, но и министерот за правда во владата. Дефинитивно треба да се реагира брзо, согласно законите, да се постави вршител на должност на специјалното јавно обвинителство, но самото тоа е уште една причина за сите нас политичарите, и за власта и за опозицијата, и за пратениците од македонската, албанската, бошњачката, турската, влашката и сите други заедници во државата, час поскоро го донесеме законот за јавното обвинителство. Јас сум информиран дека се прават напори утре веќе работните групи помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ да продолжат со работа. Ги охрабрувам да продолжат брзо со работа, заради тоа што идната седмица во вторник парламентот почнува со работа, законот е веќе пуштен, деновите се броени и верувам дека треба на крајот да ги покажеме нашите ставови преку одлуките за законот за јавното обвинителство. Законот за јавното обвинителство и досега имаше причина зошто да биде донесен не подоцна од 15 септември. 15 септември истечува мандатот на Катица Јанева. Првата прилика е заради тоа што е закон за јавно обвинителство. Тоа е поло од правосудството во државата и треба да го имаме. Втори, значи, важно е за граѓаните и за државата. Вториот дел е за да не оставиме било каков аргумент на земјите членки на Европската Унија, кога ќе донесат одлуки, за отпочнувањето на преговорите на Република Северна Македонија со Европската Унија, тоа е некаде средината на октомври, иако во извештајот никој не го бара тоа од нас, ние треба да покажеме дека продолжуваме со работа и еве ваков сензитивен закон имаме капацитет како држава, низ институциите на системот во парламентот да го донесеме. И секако еве имаме и трета причина, специјалното јавно обвинителство е обезглавено во моментот, затоа што е одредена мерка притвор за шефицата на специјалното јавно обвинителство Катица Јанева. Тоа се причини повеќе да институциите на системот продолжат да работат. Јас како претседател на најголемата политичка партија во државата и премиер, влегувам во разговори со пратениците, редот е со консензус да го донесеме овој закон. Апелирам ВМРО ДПМНЕ во разговорите со СДСМ, апелирам и до СДСМ, тоа е и го дадов како инструкции да ги приближат своите ставови во изнаоѓањето на решението, но ќе разговарам секако и со сите други политички партии и веќе разговарам со голем дел од претставниците на политичките парламентарни групи и претставници на парламентот кои што се во нашата земја за обезбедување на двотретинско мнозинство. Но истовремено апелирам Советот на јавни обвинители да постапува согласно закон, заради тоа што само ќе напоменам, како што се толкувањата овде, правните советници со кои што јас работам, и државниот јавен обвинител се бира во парламентот. После разрешувањето на обвинителот Зврлевски, а пред изборот на обвинителот Јовевски, Советот на јавни обвинители постави веде или вршител на должност републички јавен обвинител. Соодветно на тоа, законот не забранува да биде поставен вршител на должност специјален јавен обвинител. Секако се надевам за неколку дена, ако треба, за неколку дена, заради тоа што нашата надеж е дека треба низ законското решение, со консензус, сите застанати, да го донесеме законот за јавното обвинителство, преку кое што се дава иднина и на специјалното јавно обвинителство. Јас имам уште едно прашање, најавивте мерки во собрание околу компаниите и фирмите во однос на придонеси. Се откажавте од таа мерка или сѐ уште работите? Јас сум многу среќен до каде сме дојдени со анализите. Секако чекаме парламентот да се врати, работиме на законското решение. Овие денови ги искористивме да ги исконсултираме петте комори во државата и имавме прилика да разговараме со претприемачите и претставниците на компаниите. Разговаравме за минималната плата, разговаравме за нови мерки кои што имаме намера да ги донесеме, односно го поминавме тој консултативен процес, ќе си кажат сите своите ставови, јас сум среќен за позитивниот одек, среќен сум со мојата, вашата, нашата земја, смогна сили, има капацитетност за вакви мерки. Следува убав период на тема економија за државата. Ќе одржиме посебни пресконференции, ќе ги најавиме во детали мерките и ќе повикаме граѓаните да ги следат. Кога прашувате за економијата, среќен сум што јули месец е првиот месец од една од мерките Мој ДДВ, каде што дополнително во буџетот се слеани 920 милиони денари, значи некаде повеќе од 15 милиони евра. Колку што знам, тоа дава резултат. Апелирам до граѓаните да продолжат да ги скенираат фискалните сметки. Во разговори со кандидатот за министер за финансии, таа е уште поамбициозна, веројатно ќе најави и новини околу ваквите мерки, кои што дополнително треба да ги мотивираат граѓаните, односно само уште еднаш потврдувам, ова е драгоцен и неповторлив период за нашата земја и за нашите граѓани. Треба да го искористиме максимално за дигање на економскиот стандард, за јакнење на економијата, затоа што тоа се случувало и во Бугарија, и во Романија, и во Хрватска кога биле во ваков период, се случува и во Република Северна Македонија. Ако испраќаме пораки на консензус политички, ако работиме сите посветено, граѓаните исто така дават поддршка на самите општествени процеси, верувам дека државата со уште позабрзано од посакуваното темпо ќе се движи во постигањето на повисок економски стандард за сите. Уште едно прашање. Новинарот Гејсер, италијанскиот новинар, најави нови бомби во кои што сте наводно според него и вие директно инволвирани, а е во врска со македонското здравство и некои набавки. Инволвирани сте според него, според неговите пишувања, вие, министерот Филипче и директорот на Фондот за здравство Тендонче. Тоа како да беше Христијан Мицковски? Не, во еден Facebook статус? Кој и да е, било какви докази, апелирам да ги објави. За било кој, прво за мене, па после и за сите. Ако постојат докази за инволвираност во незаконско однесување, да се објават секаде. Тоа го заслужуваат граѓаните за било кој. Секогаш, еве и мене ме спомнувате, ако е за Зоран Заев, веднаш да ги објават, Дали е новинарот од Италија, дали е господинот Мицковски, па оти јас го спомнав, секако апелирам да ги објават. Тој имаше еден Facebook статус, го прочитав Facebook. Да, го цитираше новинарот. Не сум го сватил тоа, значи тогаш е од новинарот, нека се објават секако сите докази, индиции или било што да постојат, заради тоа што на крајот слободата, правото ги носат сите овие можности кои што секоја земја се труди да ги овозможи кога е слободна, кога се разговара, кога се јавно се објавува, тие го помагаат и севкупното стегнување на општествените процеси, но и зајакнување на државата. Благодариме. Благодариме на сите.